Волонтерите од Обштинската организација Црвен крст од Битола денеска организираа настан за промоција на хуманите вредности на организацијата и активностите кои ги реализираат по повод 8 мај, светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина. Ова година е ставен акцентот на борбата против семејното насилство. Црвен крст како организација има голем број на волонтери. Секој четврток во просториите на организацијата Клубот на млади ги собира волонтерите, таму ги договараат тековните и идни активности. Така што секој четврток станува се поголем бројот на волонтери. Моментално работеа на ПХВ проектите, ги документираа, при што сега се припремаат за финалната работилница и нормално тука следат оние календарски активности кои што се предвидени за тековниот месец и нормално наредниот период, наредниот летен период. Огромни се искуствата и вештините со кои се стекнуваат волонтерите на Црвениот крст, затоа што имаат животна вредност. Да се биде волонтер на Црвен крст значи многу, да се објаснува со зборови, нема зборови, бидејќи секој кој што сака да волонтира во таа организација може само да го доживее тоа, не може да го искаже со зборови. Добро е младите да се приклучат кон нашата организација, бидејќи освен хуманитарната дејност на организацијата, желбата да се помогне на луѓето, тие значи меѓу себе си помагаат еден на друг. Во оваа организација најбројни волонтери се средношколците. Покрај тоа што ја покажуваат хуманоста во општествени рамки, секогаш им се најдуваат на оние кои им се најпотребни. Исто така тие си помагаат и меѓусебно. Она што е најубавото кај овие млади луѓе е посебната позитивна енергија која што ја пренесуваат.